Poštovani gledači, evo uloga na voditelj na jedan politički del od utiski briefing, ne samo ona standardna rubrika što je ja vodam, a to se biznisot. Mi se čini deka denešnjite razgovori na zajev so opozicija, ta albanska, so alijansa, ta alternativa, bi trebalo da gi deblokirat procesite v parlamentot na način na koji bi možele da stopirame političkata lavina koja se nazre nad Makedonija do toliko poveke što ta beše kombinirana i je kombinirana i so rastečkata pandemija. Na ova tema razgovaram so mojata poranešna koleška, odnosno novinarite Sekoja se kolegi, Mira Kostić, koja je izrasna od Dobrota škola na radio vo ranite 90. godini i stana jedan od водечките радиорепортери и познавачи на политичкиот систем, пред се на парламентарниот систем. Добро де, Костич, како си? Добро ли си? Се трудам. Добро де, ните услови. Добро. Што според тебе би можел да биде ефектот на евентуалното деблокирање, доколку Заев гаши и села постигна денеска договор и околу така речените државијанства на албанците, нели, во Македонија. И второ, отпорот што сега села го дава околу пролонгирањето на пописот. Па, малку е иронично и парадоксално села сега да бара да се одложи, да се спроведе пописот, кога до пред неколку дена нивниот портпарол упорно се залагаше пописот да се одложи токму заради пандемијата. Така што мислам дека е се ова во функција на фаќање политички поени кај гласачкото тело, бидејќи спротивно на сите очекувања, прогнози и проценки, Дуи на последните избори освои солиден број гласови, солиден број пратеници, наспроти села и гаши кои што завршија така како што завршија, иако нели постојано тврда дека им се украдени гласовите, но да не го спомнувам, тоа не е битно на крајот на краиштата. Нивната позиција во парламентот не е за занемарување, дефинитивно имаат пратеничка група, но мислам дека не може толку да влијаат дури ни на Бадинтер, бидејќи Бадинтер подразбира мнозинство гласови од сите етнички заедници. Да. Така што мислам дека си фаќаат позиција во однос на преговорите со Заев, барајки у суштина нивното е суштината на нивното барање е овој државјанството и нотирањето на припадноста етничка во личните карти, што е по мене нонсенс, ама околу државјанството само еден податок кој го добив од МВР, што го потврди Инухи во јавна изјава дека воопшто не се работи за 30.000 такви случаи, туку се работи за нешто над 1400. Добив една спецификација во кој значен дел од апликантите за македонско државјанство, албанци да речам, без оглед дали се дојдени или не си обезбедиле, не ги поминале тестовите, например, на познавање македонски јазик над 300 и така натаму, што само по себе зборува дека и во таа сфера мора да се почитуваат правилите, дека то, околу тоа не треба се прави некаков политички скандал. Мира Костич, сака да те прашам, еуфоријата после диалогот Мицковски Заев се движише од тоа конечно се создава национален консензус, политички консензус и така натаму, дека за тоа стојат американците, што е вистина, за волја на вистина. Меѓутоа ми се чини од искуството во водењето на парламентарниот и политичкиот живот во Македонија во овие 30 години, и твоје и моје, не е ни прв, ни последен, веројатно. Да не забораваме дека Црвенковски и Георгиевски има средба, дека Заев со Груевски имаше средба, дека потоа се вртеа разни такви лидерски средби. Прашањето е, ни требаат ли, под кои услови, дали омекнува амбиентот на политичката конфронтација? Ќе одговорам, но малку само да се вратам на државјанствата. Значи, не се само албанци,
без државенство. Да, има, за жал, нови, има... За жал, има и македонци кои што се родиле во на бивши југословенски простори кои што уште не можат да остварат право на државјанство, тоа е парадоксот. Меѓутоа, за помене недозволиво е државјанин на Македонија кој што живее тука со години да не го познава македонскиот јазик. Јас сум србинка. Мене никој не може да ме препознае по говорот дека јас сум од друга националност, дека не сум македонка. И лојалноста кон државата на крајот на криштата подразбира добро познавање на јазикот на државата во која се живее, во која се остварува екзистенција. Впрочем, во Америка никој не инсистира да зборува на својот мајчин јазик. Може да си го зборуваш кај сакаш. Меѓутоа, во сите институции, во сите јавни комуникации, се знае кој е јазикот официјален добро, на да државата, не влезем, но... Да, но... Затоа што морам тука да направам дигресија дека ова политичка елита нова, кај албанците, так, студентите, образованите, перфектно зборува, дури и на моменти се во акцентолошка смисла многу подобри од македонците. Апсолутно се согласувам, иако, за жал, има и млади во средните училишта кои што не го знаат. Јазикот, но добро, на еуфоријата. Средните и еуфоријата. Па не е прва, ни последна, нормално е. Власт и опозиција мора да разговара за сите битни прашања во државава, бидејќи точно е дека власта ја носи примарната одговорност, но опозицијата не може да се амнестира од одговорност. Mm-hmm. Зошто? Бидејќи во представничкиот дом, во народниот дом, каде што граѓаните со големо мнозинство гласале за таа опозиција. Не може да се прават како да паднале од Марс, па нас ова не интересира или ние ќе условуваме, ќе уценуваме, нема да ви правиме кворум затоа што сакаме да дојдеме на власт. Да, опозицијата примарна цел е да дојде на власт и да се бори да дојде на власт. Меѓутоа, не значи дека треба да ги блокира битните закони, битните прашања од интерес на граѓаните, само заради тоа што тие не се на власт. Тоа го правеа во изминативе 20 и кусур години, 30 години, колку што сме, 30 години баш, годинава славиме 30 години од независноста и самостојноста, сите го правеа. Меѓутоа, освен првиот парламент, првиот парламент беше секоја чест. Такво чувство за државност, такво чувство за приоритетни цели, мислам дека ни еден парламент до сега го немаше. Една работа, но, да, пове. Но, добро е и добро е што разговара, добро е што се согласија. Значи, ова е меѓу редките случаи каде што власта и опозицијата ќе се најдат на средина, ќе направат компромис, ќе ги потиснат малку своите партиски интереси и ќе дојдат до заедничка цел, а тоа е интересот на граѓаните, тие што ги избрали. Па, повторно малку реминиценција, мислам дека и кај Пржинскиот договор постоја значени елементи на компромис, за да се постигне некоја заедничка агенда и така натаму, да не зборувам за Охридскиот договор и така натаму. Но има една димензија во која има и критики, има и политичка обструкција и, деловничко право. Тоа се амандманите. Амандманите стана инструмент за блокирање. Mm-hmm. Да. Тоа не е само капацитет и волја само на ВМРО и СДСМ, само во еден период применуваше таа логика. Дуј е рекордер во тоа. Да. Не сум сигурен дали... Рекордери се. Добро, ти по-добро знаеш. Она што мене ме копка, а тоа е како во деловникот да се ограничи правото на парламентарното манипулирање, на пратеничкото манипулирање со енормен број на амандмани, до толку повеќе што и деловникот се носи со двотретинско мнозинство и со Бадентерово правило. Измените. Како да се ограничи деловникот, нема освен европското знаменце на законот, нема друг механизам за ограничување на бројот на амандмани и расправата по амандмани и освен во комисијата за финансии, колку што јас се сеќавам, каде што е ограничена и амандманската и расправата пленарна на пленумот, расправата околу буџетот. Тука е ограничено затоа што неколку пати сме дошле во ситуација да два пати ствари, да не може да се изгласа буџетот заради големиот број амандмани, заради постојаниот број пријавени за дискусија.
Нема друг начин. Во Комисијата за европски прашања се разгледуваат овие закони со европско знаменце и таму е ограничена расправата на 3 дена. Така има едно политичко така што колку и да се амандмани поднесени, во тие 3 дена, ако кој што помине, тоа ќе помине. Има една политичка димензија, треба да се измени. Која јавноста ја доживува низ нашите коментари, а тоа е дека дилемата, дали Заев можеше порано да направи компромисни решение и остапки за опозицијата, и второто, што тоа го скрши Мицковски, така одеднаш да стане од жесток критичар, без пардон во лексиката, до најава за успешен и компромисен диалог власт-опозиција? Па сега, што го скрши Мицковски, искрено не знам што го скрши Мицковски, но размислувам човечки. Мицковски, колку што знам, беше заразен со коронавирус. И имаше тешки проблеми, мислам дека од некој мој извори така, што разбрав, дека преживеал многу тешка криза. И мислам дека тука веројатно дошло до некој човечки прелом е тоа. Да, нели, битно е здравјето, битен е животот, се друго може да оди во втор план. Предпоставувам. Значи, јас, да речеме, јас да сум на негово место, јас така би размислувала и на крајот на криштата, ако животот ми зависи, ми дојде на конец и преживеам, дајте да направиме добро за сите. Дајте да биде се во ред. Мислам дека мислам тоа искуство да го делиме сите да се разбереме па да сфатиме што е компромис. Не, сигурно не би сакала. Не би сакале, сигурно и јас апсолутно на него му посакувам многу добро здравје и добро е што омекна во ставовите. Може би имало влијание и странското меѓународното посредништво. Несомнено дека и тоа имало влијание. Меѓутоа, добро е што двајцата се најдоа на половина пат и што омекнаа ставовите, но мислам дека и Заев играше доста тактички. Прво со барањето да му се изгласа доверба на владата. Не дека кај нас се почитуваат оние 100 дена мирни за владата, но како и да е, обезбеди некаква посигурна позиција. Второ, што се согласи да тој биде иницијаторот на она широка влада, предложи широка влада, мимо неговите, да речем, партиски ставови што се во партијата. Таму баш многу не се расположени за широка влада или експертска влада, но што е близко до ставот на ВМРО што бара експертска влада. Значи, тоа се некои компромиси и пријатно сум изненадена од неговата тактика. Ако има советници, добро го советуваат. Така што мислам дека поените се и кај едниот и кај другиот. И тука овде нема победници и поразени и мислам дека е добро така да се игра, затоа што на крајот на криштата, ако тие двајца во моментот се тие клучните играчи на политичката сцена, ако тие не најдат компромис и ако не се согласат околу битни прашања за граѓаните, губитници сме ние, граѓаните сме губитници. На крајот на криштата, меѓу луѓето кои што чекаат субвенции од владата за плати, апропо коронава, има и од ВМРО членови. Не се сите од СДС или од ДУИ. Добро, Мира Костич, новинар на Радио Скопје. Уште еднаш повторувам од една позната школа на радио која формираше новинарски имиња со интегритет и со знаење. Костич, прашањето на пролонгирањето на пописот од една друга димензија. А тоа е политичка димензија на реакцијата е сега се исти. Ахмети со Груевски го урна 2011-та, Ахмети и Заев го замрзнаа пописот. Не знае човек што е полош, дали пандемија и попис или одлагање на пописот во таква рамка, иако знам дека здравијето е приоритет. Меѓутоа, дали мислиш дека со пописот се покаже една тенденција која создава една нервоза, а тоа е начинот на
екзалтацијата на попишувањето на диаспората и главно диаспората која предводи албанската етничка заедница? Мислам дека е добро што се одложи пописот, бидејќи во вакви услови не дека нешто повеќе ќе се зголемеше бројот на заразени, тој се зголемува и во самопослуга кога одите, во било која продавница, на крајот на криштијата и на улица, ако остварите некаков близок контакт, може да се заразите. Не е тука проблемот. Проблемот е што со одлагањето се создава некаква доверба кај граѓаните дека еве можеби пандемијата ќе стивне, попишувачите ќе се вакцинираат и тој што ќе дојде на врата, што ќе тропне на врата, ќе покаже дека е вакциниран, дека е безбеден и ќе може да го пуштат натре. Меѓутоа мене лично ми пречи што министрите од ДУИ лобираат кај албанците во диаспората за пријавување. Ама има една реакција на заменикот директор со право на Завод за статистика кој вели ја се чудам зошто македонските политичари не лобираат кај својата етничка заедница. Е сега. И се согласувам и јас, меѓутоа не би го така поставила прашањето. Зошто? Бидејќи кога влегува партиски кадар во влада, тој е член на влада и министер на сите граѓани. Не е само на албанците или на турците или на србите или на ромите, не е битно. Значи, добре, тоа, за војна наистина но... грубиот иде и со српската, македонската заедница во Србија да разговараме, тоа е малце. Добро, ама не може на груби да му е примарна цел да се признае Косово. Да, примарна цел треба да му биде Македонија да оди во Европска Унија, не на Косово, што ми е гајле за Косово на крајот на криштата. Друга држава. Но, ме чуди исто така, нашата диаспора во Австралија, Канада, Америка, која што е многу бројна, што воопшто не покажува никаков интерес да се пријави. Што сакаат сега? Да се покаже некоја лажна слика дека помалку има македонци од другите националности? Мислам, тоа е смешно. А кога истовремено сите се бусаат во гради дека се големи патриоти. Не, таму има една димензија. Се попишува инорезидентно население. Добро. Прашањето е дали албанските политички фактори во Македонија тоа сега ќе го испостават како нова сметка за преговори и тие да се графицизираат како домицилно население. Значи, Охридскиот рамковен договор, кој што го спомна, е тој. Дали се албанците 25%, 15%, 30%? Сега за сега нема менување на Охридскиот рамковен договор. Тој си останува таков како што е и ќе се почитува така како што е напишано. Ниш да не се занесуваме ни македонците, ни албанците, дека нешто ќе се смени. Тој договор, таков како што е, може да се смени само со меѓународно посредништво. Не верувам дека во некои услови, во овие услови или во некои блиски услови, некој ќе се занимава со процентот на албанците во Македонија. Значи, апсолутно, албанците се застапени во сите структури на обштеството, дали се во доволен број или не, прашање за дискусија, но и македонците може да се чувствуваат онеправдани во однос на застапеноста во па други институции, да речеме има министерства каде што доминира кадар од соалбанска националност. Така што не верувам дека тоа би било во заднината, но е во некаква политичка смисла, ево некаква политичка смисла позиција за добивање одредени поени или одредени услови што сака партијата да си ги оствари, односно придобивки. Благодарам. Тоа беше Мира Костич, новина на Радио Скопје, еден од најеминентните известувачи од парламентот. Политичката недела, барем од овој аспект, после диалогот, него фативме Филипче и Пендаровски во нивната Facebook преписка со прилично конфронтирачки ставови, но има уште време и за анализа на овој судир, да речем условно, во владеечката коалиција.